Колега, благодарам на репликата, меѓутоа исто како и на Комисијата на здравство, кога реплициравте и сега сте контрадикторен. Значи, велите, во државното здравство има инфективна клиника, точно, беа преадаптирани одделенијата под капа на инфективната клиника. Па тогаш, колега, зошто го донесовте законот? Сега велите, приватните здравствени установи немаат инфективно одделение, а како носите закон каде ќе ги упатувате пациентите кога нема место да се лекува во клиника каде што нема инфектолог? И не е точно, во Систина има инфектолог. Во Систина има инфектолог. И тоа не е точно. И сега велите, државното здравство ќе биде празно, а ќе ги полниме креветите на приватното здравство. Значи, колега, креветите не лечат. Значи, ние постојано зборуваме, нема медицински кадар, нема доктори. Знаеме колку е бројот на инфектолозите кои покриваат и во инфективна клиника, и по градовите. Значи, бројот на заболени е многу, а условите под кои беше предложен вашиот закон, кога ќе нема место, недостиг на медицински кадар, тогаш ќе ги праќаме во приватните здравствени установи, што е апсурд. Ние постојано зборуваме за недостиг на медицински кадар. Реплика, пратеничката Михајловска Соња, повелете.